Нов сет на мерки за заштита на стандардот на граѓаните најави денеска на прес министерот за економија Крешник Бектеши. Не обелоденувајќи за каков нов пакет на мерки станува збор, Бектеши најави нивно активирање или во септември или на почетокот од октомври. Како Министерство за економија со другите институции, со стопанските комори, со Организацијата за потрошувачи, дизајнираме и работиме на нови мерки кои, ако има потреба, ќе се стават во функција од септември или пак од почетокот на октомври. Па моментално се дизајнираат мерките, се прават предлози од сите засегнати страни, сите тие што се вклучени во дизајнирање на мерките. Во моментот кога ќе биде, значи, конкретен, ќе има конкретен предлог од страна на Министерството за економија, ќе информираме владата, а паралелно со тоа и граѓаните и медиумите. Бектеши најави намалување на инфлаторната стапка за месец јули во однос на јуни. Процентот не го кажа. Денеска сабајлето имав состаноци со секторот за трговија. Во понеделник највероватно ќе излезат новите бројки за инфлација. Согласно прелиминарните податоци што ние како Министерство за економија ги поседуваме, значи ќе има дополнително намалување на инфлацијата за месец јули. За потсетување, годишната инфлација во јуни се спушти под 10%. Според информациите од Министерството за финансии, а повикувајќи се на податоците од Државниот завод за статистика, инфлаторната стапка во јуни изнесувала 9,3%.